Заради продолжениот викенд по повод празнувањето на 1 мај, денеска нема да се одржи маршот за ангелите во Кочани. Како што соопштуваат родителите на загинатите од нивното здружение 16 март 2025 година, со уште поголема сила, решеност и јасна порака дека правда мора да има, маршот продолжува од следната сабота, 9 мај. Родителите се решени до крај да се борат за правдата на своите чеда кои прерано ги напуштија. По повод празникот 1 мај, продолжениот викенд, оваа сабота нема да се одржи маршот за ангелите во Кочани. Но ние не застануваме, не молчиме и нема да се откажеме. Продолжуваме следната сабота, 9 мај, со уште поголема сила, со иста решеност и со јасна порака дека правда мора да има, велат од Здружението на граѓани 16 март 2025 Кочани. Инаку маршот не се одржа и минатата седмица, а последно се одржуваше во Штип. Со поддршка и овде граѓаните излегоа, за да истакнат дека и тие се длабоко вознемирени и тажни после повеќе од една година од трагедијата. Истата одзеде 63 животи, а околу 200 беа повредени. Тој кобен ден останува да биде длабока болка и траума за многумина.